Дуи и лидерот Али Ахмети се подуцена на специјалното јавно обвинителство и притисок од американската амбасада од Скопје да коалицираат со СДСМ, истакнува Лјупчо Палевски, поранешен претседател на градската организација на СДСМ. Палевски директно посочува дека Дуи се наоѓа подуцена од СЈО, има неколку предмети и специјалното јавно обвинителство буквално се користи за политички инженеринг и прекројување на политичката волја од избори, а координаторот и проект менаџер на сите 67 потписи според него е политичкиот советник на Бејли. Сето ова беше истакнато во новото издание на емисијата во центар на Васко Евтов. Зоран Заев има бизнес интерес, шемата од Струмица како бизнес систем да е имплементирана на ниво на држава. Тоа е неговиот личен мотив за влагање овој проект. Говорите се директно од СЈО, бидејќи кавгата е голема тамо што е направена. Многу луѓе после таа кавга сватиле дека тоа е класичен инженеринг. Значи, очигледно дека СЈО буквално е еден од кабелите за медиумско настапување на опозицијата. Зоран Заев пушти само еден дел од бомбите, нешто бенигно, а најголемиот дел од прислушкувањето на ДУИ, врз функционери на ДУИ, се наоѓа во СЈО. Кавгата е тука кога Катица го зема земено предметот и заклучено. До дальнек тоа... Значи Лиле Стефанов го има одработено? Го има одработено, она комплетно го има завршено Лиле Стефанов, а тоа мислам дека околу некаков изборен фалсификат во Чајро за избори. Палески. И тоа е главната уцена со која се носат политички одлуки кои немаат врска со намерите, желбите и на членството. И овакво СЈО не е обвинителство како што треба да функционира. Прво, по број е малце на сработени предмети, лошо се сработени предметите и крајно селективно се сработени предметите. Невозможно е да има толков број на снимени разговори од власта за опозицијата, а опозицијата да нема ни еден предмет во СЈО. Невозможно е тоа од милионите листа. Затоа што излага дека власта сама себе се снимала. Тиранската платформа имаше за цел да ги навреди македонците, посочува Палевски. Тирана, идењето во Тирана има повеќе цели. Едната и навреда на македонците, бидејќи во самата та Тиранска, освен што е географски, ајде, подпишана во Скопје, меѓутоа сликана во Тирана, еве да направам компромис, да прифатам тоа што го зборат албанците и беса посебно, дека тука е подпишана, они се сликани тамо, сите на заедничка маса, па тоа стануваат, па се сликаат до двометрашов. Влаот од Корча, Еди Рама. Кошаркар, Еди Рама. Влаот од Корча, Еди Рама. Да. Се сликаат околу него. Синот, синот на Крстач Рама. Да, значи, они не само што географски тоа го прават, самиот начин, процедурата, сликањето, објавувањето, промовирањето на неја слики е, целта е навреда на достоинството на македонецот, со кого они сакаат заедно да живеат, да градиме граѓанско обштество, тоа може да го направат универзална сала, тоа може да го направат со Ѓорѓе Иванов. Може било каде. Било каде. Одлучи и тогаш ќе беше граѓанска. Во матична држава, соседна матична држава, нема шанси тоа да биде било каква граѓанска политика.